Дозволете да изразам огромно задоволство за овој историски момент за мене и за мојата земја, на ова важна посета на пријателска Бугарија преку мојот драг пријател, премиерот на Бугарија, господинот Бојко Борисов. Ова за нас е прва билатерална посета, секако после посетата на Брисел и посета на првиот наш сосед, Бугарија, која што е членка на НАТО и Европската Унија, со аспирации наши, навистина, да побараме и добиеме подршка и помош, како што се личи сосед према сосед. Јас сум денеска среќен заради тоа што нашиот прв сосед има огромна желба да ја помогне на Република Македонија во своите аспирации кон интеграциите во НАТО и Европската Унија. За нашата земја нема алтернатива, освен полноправно членство на Република Македонија во НАТО и во Европската Унија. Денеска, на билатералните состаноци кои што ги имавме, прво на средбата како премиери, а после тоа заедно со нашите владини кабинети, навистина отворивме нови надежни перспективи за унапредување на досегашното големо пријателство помеѓу нашите две земји. Денеска разговаравме за помошта и подршката која што Република Бугарија може да ја даде на нашата земја на процесот на интеграциите. Денеска разговаравме и навистина ги доближивме нашите ставови во функција на подпишувањето на договорот за добро соседство и соработка помеѓу нашите две земји. Остана еден мал детал, изедовме обврска на чествувањето заедничко на Илинден, Илинденското востание во Македонија, да го завршиме и подпишувањето на договорот за добро соседство и билатерална соработка помеѓу нашите две земји, каде што на наша покана премиерот Борисов ќе ја посети Македонија и заедно по втор пат ќе се поклониме пред споменик од нашата заедничка историја. Првиот пат, секако ќе биде денеска, која ќе изразиме почит и поклон пред споменикот на цар Самуил овде во Софија. Договоривме соработка на неколку други нивоа и како еден прв чекор ќе биде нашите две земји преку кабинетите на премиерите и лично ние разговараме со градоначалниците на Софија и на Скопје да именуваме по една улица по името на поранешни председатели на двете земји, во Скопје на председателот Желјо Желев, а во Софија на председателот Борис Трајковски, кое што само ќе биде уште една потврда за големото пријателство помеѓу нашите две земји. Денеска побаравме од Република Бугарија, која што навистина е во врвот на ранг листата на искористување на европските фондови, да ни помогне со своето искуство, да ни испрати експертиза и како на сосед, да буквално ни помогне во подготвувањето и реализацијата на проекти поддржани од европските фондови. Македонија има малку програми отворено, се надеваме дека ќе отвориме уште повеќе програми заеднички, но искуството кое што го има Бугарија, навистина ќе биде драгоцено да биде пренесено во Македонија на помош на она која што представуваат наши перспективи. Не само интеграциите, туку и бенефитите кои што солидарноста во европското семејство ги нуди како можност и за земите членки. Ние имаме аспирации да отвориме преговори со Европската Унија. Ние имаме аспирации да станеме членка на НАТО. На тој пат, пријателска Бугарија ќе ни биде од огромна помош. Јас сум многу среќен поради оваа работа. Верувам дека и нашите граѓани ќе бидат среќни заради тоа што имаме ваков пријател. Во тоа име, денеска, затоа за нас представува историски момент, ваквата посета, која што навистина уште еднаш потврди огромно пријателство, желба на пријателска Бугарија да помогне на Република Македонија. Благодарам.